Ермино Мудовски, кој по потекло од Пластинца Кичевска, е роден и живее во Хам, Германија. Придоле нов шампионски појас во својата богата колекција. Мамудовски, кој е првак во верзијата на All Fight системот, односно ASFO организацијата, сега стана абсолутен шампион во оваа конкуренција. Откако го совлада Исмаил Алтинтас во битката за појасот во верзијата на интернационалната фристайл организација. Иако повреден со напукната рака, Мамудовски не сакаше да ја откаже борбата, па со низа на лоу кик удари во втората рунда го принуди својот противник да ја предаде борбата. Со овој триумф, 28-годишниот македонец уште еднаш потврди дека е вистински шампион. На задоволство на 1000 македонци кои дојдоа да го бодрат, Мамудовски во 33-тиот свој професионален меч во кариерата ја впиша својата 28-ма победа, од кој дури 21-на ги има завршено со нокаут. Ермин, за кого ова е 8-ми шампионски трофеј, најавува дека тука не застанува и дека наскоро ќе атакува на нов шампионски појас во тешка категорија.